Продолжува шопинг туризмот на Делчевскиот зелен пазар од бугарските државјани. По традиција, како и секоја сабота, така и оваа, соседите од Бугарија купуваат зеленчук, но и ориз и шеќер, бидејќи во Македонија овие производи се поевтини и двојно. И тука е поевтино, подобро е, похубаво е. Квалитет има ли робата? Идеално, супер. Ориз, сирене, карфиол. Това е. Поевтино. Поевтино. Локалните трговци тријат раце и со нетрпение ги очекуваат гостите од Бугарија. Убаво е, кога им дозволат да носат, убаво е. Дигна се се пазар. Сабале дојде еден од Бугарија, зема ми 10 вреќи. Кој ќе земе 10 вреќи од кај нас? Никој. Колегата ориза го даде се, околу 450 кила ориз даде. Се нешто, се што има зеленчук, зелка се зима, спарач се зима, прас се зима, зима си се. Некои зима по на кило, некои по цела вреќа. Ние едно време од таму носиме, само ние од ту нека носат на таму. Освен зелениот пазар за шопинг туристите од соседството, интересни се и делчевските кафеани, но и делчевската скара. Особено викендите ни се посетени, значи, од страна на Бугарија, гости од Бугарија. Доаѓаат на музика, слават родендени, значи, некои посебни нивни свечености, така да посетеност има. Откако Бугарија е членка на Европската унија, сликата во пограничните места во однос на шопинг туризмот се промени. Наместо Делчевци кои до пред 3-4 години редовно одеа во Бугарија на шопинг и по бугарските ресторани, сега во Делчево врие од бугарски шопинг туристи. Само во сабота во Македонија кај Делчево влегуваат над 300 жители од Благоевград и околните погранични места, со единствена цел да го искористат пазарниот ден во пограничното Делчево.